веќе не е доволно локалните самоуправи да ги имаат оние стари облици на комуникација со граѓаните, односно да граѓаните одат на нивните шалтери и ги бараат податоците. Туку е исклучително важно сега во овие моменти да проактивно самите локални самоуправи ги објавуваат податоците преку нивните веб страници, така што податоците се достапни во секој момент за употреба и повторна реупотреба од страна на граѓаните во разни цели и интереси. Околу 88% од општините воопшто не ги објавуваат финансиските извештаи. И сега прашањето кога зборуваме за транспарентност и отчетност е прашање на тоа како се трошат парите на граѓаните. И ако видите во делот на истражувањето кој е примерен интерес на граѓаните, ќе забележите дека на прво место ги ставаат финансиите, односно на кој начин се трошат парите и во кои приоритетни области инвестира општината. Образованието е втората најприоритетна област за граѓаните. Они би сакале да знаат кои се училиштата и градинките кои што постојат на нивната територија, какви програми тие нудат, каков е успехот во училиштата. Имено тоа за граѓаните е многу важен податок за да може да ги запишат своите деца понатаму, да направат избор, поинформиран избор за тоа каде децата би се школувале. Би сакале да знаат податоци во делот на животната средина. Во делот на животната средина особено ги интересира загаденоста на воздухот. Во делот на услуги имаат потреба да се информираат за тоа како да извадат дозволи. Нема, меѓутоа, она што недостасува на веб страниците на општините во најголема мера се упатства и формулари, образци како полесно да стасаат до тие услуги. Овој концепт нема за цел само да ја подобри транспарентноста, туку да придонесе кон подобрување на економскиот развој за општина на општината. Значи, ако вие имате како граѓан или како бизнис заедница податоци и информации за тоа што се произведува, кој, да речеме, каква е работната сила во таа општина или во тој регион. Понатаму, кој е примарен интерес, каде општината најмногу инвестира, кои гранки, ете земјоделски, например, ги развива, вие, како бизнес заедница, исто така можете да инвестирате во тие области и на тој начин да се подобри и економскиот потенцијал на општината.